Претпоставувам дека секогаш ќе се прашуваме дали прочистувачите на воздух навистина помагаат или се само реклама. Она што е клучно во овој случај е да обрнете внимание дали прочистувачите кои што планирате да го купите за својот дом или за својата работна просторија се соодветна големина, имаат соодветна големина за овој простор, значи потоа дали имаат соодветна моќност. Многу е важно да не генерираат озон, значи да имаат и соодветни филтри, HEPA филтри. Тогаш тие да, значи овој тип на прочистувачи се корисни, го прочистуваат воздухот. Но доколку не е како што ова претходно го кажав, значи ако се премали за одреден простор или немаат доволна моќност, немаат соодветни филтри кои што би ги филтрирале и најмалите честички и дополнително што ако генерираат озон, тогаш не само што се реклама, туку дури може да бидат и штетни по здравјето. Затоа треба многу внимателно да се информирате пред да се одлучите да набавите прочистувач за воздухот, значи да ја проверите и компанијата која ги произведува и секако дали и колку се соодветни за вашиот простор и начинот на кој што филтрираат.